sa nadevam sigurno, to je i moja želba. Nekoj raboti od Evropa da gi prenesem ovde. Знаеме дека како што напомнав и пак ја напомнав дека условите се многу тешки. Сега наша желба е да направиме терен со вештачка треба бидејќи сите млади деца во Европа веќе играат на терен со вештачка треба и нашите деца кога дојдат во Италија игра на терен со вештачка треба. Знаеме дека топката е многу побрза на вештачки терен отколку на нормална треба. И моја желба е како што кажеш во овој комплекс што ќе го направиме, ќе има и таратана, ќе има децата едноставно ќе ги имаат сите услови за да напредуваат во својата кариера.